Presidenti Steo Pendarovski dhe zyrtarisht ja dërtoj mandatin Dimitar Kovacevskit, i cili para disa ditësh mori mbështetjen e kryesisë qendrore të LSDM-s për të formuar qeverinë e re. Vërz osnova na člen 84, stav 1, alineja 1 od Ustavot na Republika Severna Makedonija i izvestuvanjeto za predlogot za mandatar, dostaveno od Socijaldemokratskiot Sojuz na Makedonija, a podržano od političkite partiji vo sostav na koalicijata, кои заедно го имаат мнозинството пропишано со уставот во собранието на Република Северна Македонија, за мандатор, за состав на владата го определувам господинот Димитар Ковачевски, председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Премуаш ндери мал че президенти Пендаровски ма да мандатин че да формој чевери të re, та Ковачевски на фјалимин е шкуртер че пати. Shtoj se ekipin e tij e pret punë mundimshme dhe periudh me sfida të mëdha. Mandatari i ri paralajmëroi se në fokus do të jetë zhvillimi ekonomik i vendit. Od denes започнувам со формирање на новиот тим луѓе кои треба да одговорат на сериозните предизвици кои не чекаат веќе од почетокот на следната година. Живееме во турбулентни времења, времења на кризи и неизвестности. Соочени сме со долгогодишни проблеми кои го попречуваат напредокот на државата и остварување на стратешките цели. Ваквите времења бараат стабилни, одговорни и храбри луѓе кои ќе понесат одговорност да се соочат и да ги надминат сите препреки со цел заштита и грижа за граѓаните. Е, прокретарин е во МРО ДПМН, Христијан Мицковски, по важдон за евизми дhe се Ковачевски е мер мандатин edhe пse нука мар пјес në zgjedhje dhe нука мар besimin e qëtarve. I bërje thirje që të dal në zgjedhje për të marë kredibilitetin dhe legitimitetin nga qëtarët e jo nga zaevi. Očekuam da prodloži zaevizmot, bideki osven onoj poklon koj što go vidovme, osven obraќањето кон неговиот предходник со председателе, ловориките и глорификацијата, друго ништо не слушнавме. Видовме некои луѓе кои што биле во подолните ешалони на СДСМ, кои што сега се во извршниот комитет на или како се вика извршниот одбор на СДСМ, кои што му даваат поддршка на Ковачевски, така што ако ме прашате дали очекувам некој поголем пресврт, мојот одговор е не очекувам, напротив, очекувам продолжување на слободниот пат и продолжување на заевизмот. Пас мари се мандатит, Ковачевски ка афат пред 20 ditëve që në kuvend të dorëzoj program për punë dhe për përbërje në rete qeveris. Dje kryetari kuvendit Ala Gjaferi tha se prej që të marë propozimin deri më 10 apo 11 janar, dërsa qeveria e re do të votohet deri më 16 janar në mesnatë.